Во време кога Штип бележи пад на активни случаи и поголем број на оздравени пациенти, повторно се развиваат нови кластери на коронавирусот кај вработени во конфекции. Според информациите на надлежните од Штипското инфективно одделение, денес во Штип е регистриран втор случај на повторување на коронавирус кај маж вработен во конфекција. Претходно во првиот случај 46-годишен маж бил позитивен, а по неколку месеци се заразил по контакт од текстилен кластер и завршил во болница. Тестирањата потврдиле кај еден од пациентите позитивни на вирусот при првата констатација дека се заразени биле асимптоматични, односно не манифестирале покритична клиничка слика. Во вториот случај со повторно заразување на ист пациент по неколку месеци здравствената состојба му се влошила. Деновиве се појавиле позитивни случаи во две фирми во Штип, од кои едната е текстилна. Според Марија Димитрова од Штипското инфективно одделение, останатите случаи кои се појавиле изминативе денови се контакти, а имало и цели семејства кои се заразени откако се вратиле од годишните одмори. И покрај ваквите случаи, општ впечаток е дека граѓаните ја релативизираат опасноста од зараза и не ги почитуваат протоколарните мерки. Ова е случај со кочанскиот медицински персонал кои при влегувањето во просториите на болницата не носеле заштитна опрема. Според директорот на кочанската болница Александар Серафимов, тој лично е принуден секојдневно да ги дисциплинира и контролира своите вработени. Доколку некој од медицинскиот персонал одбива да дозволи бесконтактно мерење на телесната температура, директорот е принуден да го брка дома. Причината за полибералното однесување кон пропишаните протоколи според надлежните е во зачестеното бомбардирање на социјалните мрежи со лажни вести кои се исполнети со содржини за наводното непостоење на вирусот COVID-19.